Добар ден, поздрав до сите пензионери, сите овде што присуствува и тие дома што седа. Денеска е ден, светски ден на правдата. Е шо правда имаме ние да ги прашам од озгора, од председателството? Шо правда имаме? Ги гледам вчера протестантиве од Штип со празни тегли. Море луѓе, душата ни е испразнија. Душата ни е испразнија. Не и повредени, и омаловажени, и понижени. Веќе празни сне. Вистински не само во џебовите празни, во душата не испразнија. Во душата не испразнија. Јас не знам шо мисла. Станка, Јанка, Петкана, кој се не ги знам во председателството горе, заедно со министерката. Ако бидело процентуално, ќе бидело пубо, големиве пензи биле повредени тие со големи пензи. Демек, ќе било порно процентуално. Ма кого го прави таја будала? Кого го прави будала? Ако мисли дека таја е со краток ум и кратко памтење, ние не сне. Нас маката не научи и многу да трпиме, ама и многу да памтиме. Че памтиме и то че јас лично че памтам до избори. Она да ја снема, не од политика, не од преморе, од земјава да ја снема. Ви благодарам. Представете се. Билјана Шикеровска. Се зборува. Да кажам ја нешто. Ова луѓе месец еве дојдоа, само протестираме, по улици одиме, стари кои со штаки, кои не можа да излеза, зато сме помалце, луѓе му се разборени сите. Од ошто, ќе плашате. Небоштијата ова го донесе. Нема ни за лечење. Нема ни за купување. Се тоа во скапија голема. Ја не знам и ова Тренческа што мисли да прави. Ова е катастрофа невидена. Тие си ги наполнија джебовите, 78, плюс по 4 цета 100 евра сеја за нова година. Тој народ ќе живе, а ние ќе умираме. Овај народ овде што стои, што гладува, луѓе има по, ова по кантите бара. Нема в телефон да ги снимам и да ги пуштам. Гребој се за луѓето, за лепче бара. Срамота е, си ги наполнија джебовите и ќе ода се по кампајни и ќе не бара. Дошто да не бара? Ни да доја нешто да не бара? Луѓе но со тегли празни, зимница, кога било вака? Да нема пари зимница да се направи. Ебе едно кило грозде 180 денари да нема на детето плаци да му купите. Останувате на вашите барања? Остануваме. Сите остануваме. Ако треба и ќе се... Ќе одиме подалеку и ќе одиме ако треба. Инфлацијата како оди? Како оди инфлацијата, така ќе онадиме. Нема да прекинеме. Врнево, грмево, ние ќе излегуваме. Тоа да му е јасно. Има и да ги добијаме тие што ги параме испод 20.000 да не бидиме. Е тоа да му е јасно. Ние не можеме со една мала пензија да живееме. Немаме услови, ниту струја да платиме, ниту дрва да купиме, ништо. Еве не можам, болна сум, треба да одам на операција, не одам. Ке кого да одам? Ке кој доктор да одам? Нема ни... Името. Марија Ристевска. Добар ден. Најпрво да ја поздравиме владата, која е многу хумана на луѓето. Му благодарам многу за хуманоста што направи да не собира вака сите небедните, нежалните. Слух нема, зове народ испуштен. Ја еве, да се тргнам од мене, но присуствувам со сите што се потажни од мене и помалку што земат. Мада не морам да протестирам од тега. Ама за еднината на нашите деца ова ќе остани за секогаш. Друго сакам да замолам. Од православието, од владиците, драгите отци наши, и тие утре ќе бидат под пензија, и од нив бараме поддршка. И од нивните пензионери, затоа што и тие утре ќе се пензионират. Со името Господово овде ка сме и се молиме за владата да има слух за нас, за сите. Ова не може да го издржа луѓето. Ова владава нема потреба, привидејќи не се луѓе, нечам ни да ги спомнувам. Само замолувам едно. Дома што седа сите колеги наши пензионери, ги замолувам да излезат затоа што никој нема да ни ја заврши работата ако седа дома. Како што иди ние се помалци излегуваме,
И затоа ги замолувам да излеза да го решиме проблемот. Ако не излези никој, да знаете, нема ништо да се реши. А со владата се знае, нема разговор појче, затоа што ни не прима, ни не слуша. Тоа е од мене, јас сум Благоја Палески. Нека послуша колеги, има влади куку нас што се, нека не се плаша, затоа што никој нема да му земи пензијата. Не е ова партиски собир, ова е пензионерски собир. Ете тоа е. Еве и Загов овде, овие од владава, дека мисла партиски ова. Никаква партија нема ни ВМРО, ни СДС. Си ги бараме нашите права, до кога вака не знам. Сите мислоти партиски, никаква партија не постои.